Во функција на подобрување на условите на самата детска градинка и да самата детска градинка биде што попривлечна за најмладата популација, односно за децата, еве се одлучивме малку и да ја уредиме нашата детска градинка, односно да биде што пошарена и што попривлечна за самите деца. Одлучивме надворешно да ја украсиме самата градинка, со самото тоа ќе извршиме и набавка на реквизити и играчки за самите деца кои треба да престојуваат и надгледни средства кои треба да служат за образованието на самите деца. Освен тоа, веќе во тек на јавна набавка е изработката на патеката која треба да следува од самиот локален пат до пристап до самата градинка. Се работи за јавна набавка за поставување на бекатон, односно пристапен пат со паркиралиште до самата градинка. Вкупната инвестиција ќе изнесува некаде околу 1 милион денари, а квадратурата на самиот бекатон кој треба да биде поставен за пристап до самата градинка е околу 1000 квадрати бекатон кој треба да биде поставен овде за што попристапна и безбедност за самите деца до самата градинка. Нашата градинка отпочна со работа во текот на оваа година и еве прво лето откако работиме и се во интерес, односно на барање на самите родители чии деца престојуваат овде, нашата детска градинка работи и во летниот период континуирано и сите оние родители кои се заинтересирани да ги донесуваат децата овде во нашата градинка, можат тоа да го сторат и во текот на летниот период, а тоа ќе го правиме континуирано и понатаму и сите оние родители кои се заинтересирани и од почетокот на оваа учебна година, односно од септември, да ги запишат, односно да ги згрижат своите деца во оваа детска градинка, можат тоа да го сторат во просториите на детската градинка и нашата детска градинка ќе продолжи континуирано да работи и се со цел овозможување на добри услови за престој на самите деца во нашата детска градинка.